седеле вчера во Кремљ Путин и неговата соработничка Захарова и разговарале дали треба да имаат став за Евровизија, за она шоу, и Захарова му рекла: што мислиш, треба ли да излеземе со официјален став? Вика, затоа што ова што го гледаме не е добро за светот. И Путин рекол: шо знам бе, не знам дали да излеземе, ај, вика, ќе си го питам Куров. И тогаш ми се јави мене, така секојаш кога нешто не му е јасно до крај, им вика у Кремљ: ќе си го питам Куров, и одма мене ми се јавува како негов тајен агент со кодно име Куров. И ми се јави, разговаравме, по разговорот решија да излезат со официјален став, излезе Захарова, фактички ги повтори зборовите што јас му ги кажав на Путин по телефон. Затоа да ве праша сега нешто Куров и вас. Зарем уште гледате Евровизија? Зарем се уште ве возбудува тоа нешто? Зарем наоѓате нешто убаво, добро, полетно, инспиративно во тоа шоу на сгрешени, на чудовишта, на сатанисти, демони, џаоли? Не сакам, значи, да се правам паметен, но еве, бидејќи сме ние многу активно подрачје што се однесува до бајање, магија и такви работи, тоа значи не е ова глупост, ова сум го учел и по антропологија, театарска антропологија, која сме учеле на овој на постдипломски. Професор ми беше почитуваниот Ермислав Азановски. Професор, овој доктор е Ермислав Азановски. И учевме за шаманизам, за такви работи, значи го знаеме од тие часови ова дека Македонија е навистина активно подрачје. Тука се прават она што сите мислат дека е заебанција и разни љубовни магии, не знам, магии за импотенција, магии да не можеш да за плодност, за неплодност, магии да не можеш да најдеш пример, маш остави жена, некоја нејзина блиска или подалечна што ја најмила, фрла магија мажов више што е остал женова да не може да најде друга жена или да не му се дигне до крај на живот. Значи, ова не се заева. Македонија е многу активно подрачје за овие работи. Значи, тоа го констатирав. Кој сака да верува, кој сака нека не верува. Но она што ми беше поважно да ви кажам, јас Евровизија нормално дека не гледам, тоа е труење. Иако јас сум имун на тие работи, затоа што сум нели возрастен човек, мојот процес на созревање, на индивидуација, да кажеме, завршил одамна. Но проблем е што го гледате тоа заедно со малолетни деца, ваши деца, внуци, и сте уверени дека тоа е само забава. Дека тоа никако не може да влие на еден неформиран уште карактер или мозок, како да кажам, потреби, желби, кај некој дете, кај некој предтинеџер, така да кажам, или тинеџер. Треба да знаете, во тој случај, ако веќе гледаат со вас, ги оставајте да гледаат такви работи, треба да знаете што гледате или на што ги изложувате вашите деца. Сликата на современа Европа, сакате тоа да го кажете Европска Унија, е она што го гледате на Евровизија. Паганство, јас би рекол повеќе сатанизам, вештичарење и оние сулуди, би рекол, сексуални идеологии на кои што Евровизија име плодна почва, плодно тло, за да можат да фатат корен, и тамо фатија корен,
и подоцна да може таа метастаза да се прошири во сите сегменти на општествата или во општествата, во Европа, пред се во Европската Унија, и тоа го гледате секојдневно, особено го гледаат оние кои што живеат во тие земји. Одгледав само нормално, не на лице место кога траеше надпреварувањето, него вчера ноќеска, значи после полнок, не знам колку беше саат, одгледав 2-3 песни, што начув дека имаат во себе елементи на ова за кое што збориме, и она што го видов навистина не одскокнуваше воопшто од она што ми беше кажано од луѓе кои што на некој начин се разбираат од тие теми. Значи, сатанизам, секти, паганство и така натаму и така натаму. Кога седите пред екран и го гледате тоа, треба да знаете дека она што беше покажано, да кажеме таа песната на Ирска, на Словенија, на ова, на она, е класичен пример на, така да го кажам тоа, на сатанизам и повикување на сили или демони за да завршат некој, што знам ја, љубовен проблем или ова или она. Тука е пентаграма, тука се свеките кои што го затвараат, нели, кругот. Така како што е поставен пентаграмот, тоа е барање некоја од злите сили, од демоните за символ на плодност некоја таму у тој демонски свет. Не е битно тоа. Тоа може да се толкува на овој или на оној начин. Но оно што е побитно е дека секогаш зад сатанистичките, црномагиските ритуали стои поимот на човечката жртва. Значи, жртвуваме човек, маж, жена или дете, за да постигнеме одреден бенефит, најчесто лична корист, така што преку несреќата на другиот или со тоа што ќе направиме некој друг несреќен или извршиме ритуално убиство на некоја невина жртва, човечка, ние со тоа наводно приграбуваме огромна сила, демонска сила, да можеме да постигнеме се во животот и да бидеме над сите останати смртници кои не влегле, не комуницираат со тој свет. Тоа е најважната работа што треба да научите кога со вашите деца седите и мислите дека вие гледате забава. Значи, тоа е гола пропаганда. Значи, се пропагира сатанизам, се пропагираат како да кажам, едни нехуманистички идеологии, кај што се бара индивидуата, незините барања, незините потреби да бидат над потребите на заедницата, над колективот, се турка некој индивидуализам кој може да биде погубен, нели, ако светот се базира само на такви индивидуалци кои што може да прават што сакаат и дозволено им е да прават што сакаат, се формираат идни генерации на луѓе кои што повеќе нема да може да направат граница помеѓу доброто и лошото, помеѓу грлото и убавото, помеѓу животот и смртта, помеѓу демоните и ангелите, да се изразам малце како Ден Браун. Значи, тоа е основната работа на целото, основната функција на целото тоа шоу, да збуни, да наведе, да привлече, да индоктринира млади луѓе во тој свет на сатанизмот и постепено да го менува светогледот на цела една европска цивилизација, што се прави веќе 2 децении барем, ако не и повеќе, но да кажеме 2 децении, и резултатите на тоа демонизирање на Европа преку сатанизмот и преку овие исчашени сексуални идеологии го гледате
денес до кој степен е стигнато. Евровизија, ако тргнете, ако земете една паралела, ако повлечете со, или ја споредите со Евровизија пред, нормално кој памти пред 30-40 години, ќе видите сосема, ќе видите два света. Ќе видите едно време, пред 40 години, што знам, кога пееле на Евровизија Аба, Маба, не знам, подосна малце Джони Логан, овој оној. Ќе видите една Евровизија како фестивал на убавата песна, на убавите европски шлагери, на кој што фестивал беше битна, важна изведбата, аранжманите, композицијата, текстот, самата песна. Затоа во она време од она време остана големи, нели, овие песни кои што подоцна стана евергрини, кои што до ден денес ги слушате у некој диско, а не знаете дека прв пат биле изведени на некоја избор за песна на Евровизија некаде 1970 некоја или 1980 некоја. Денес, апропо квалитетот, немате песна, значи немате аранжман, немате композиција, немате текст, имате, и кога го немате сето тоа, кога отсуства содржината, вие одите на амбалажата. Како да обрна внимание на себе, а ќе обрнам внимание на себе ако од себе направам чудовиште, или ако сум продуцент и сакам да обрнам внимание на мојата кауза, мојата песна, мојот настап, јас ќе најдам чудовиште за да го презентирам пред јавноста. Чудовиште кое што задоволително пее или добро пее и такво ќе го прикажам пред очите на светот. И сега имавте, како што видов, тоа што гледав на некои скратеници тамо, од интервју од ова Нокеска, имате, да кажем, изведувачи кои што се представуваат како тоа. Значи, ако е машко, јас не сум тој и тој, ако е женско, јас не сум таа и таа, јас сум тоа. И сега да ви кажа нешто куров. Кога во стари приказни митови легенди, уствари во стари приказни митови легенди што сум ги читал еден куп од дете, од разни митологии, светски или збирка на светски раскази и приказни, од постаро и од поново време, обично, ако се појавувало во приказната, тоа обично го има во јапонските приказни, кога се појавува злото или чудовиштето во приказната, од кој што, не знам, зема жртва од селово за да не знам што, или ова, обично е представено со тоа. Тоа. Не тој, например, да кажеме, тој змеј или таа ламија, обично во некој во голем дел од приказни се представува со тоа. Она што го гледате денес, кога многу изведувачи веќе не се ни тој ни таа, туку се тоа или нешто друго. Мора да бидете свесни. Во една прилика го кажав тоа, а сега пак ќе го повторам. А јебе га, куров читал у животов, некој додека учел, да тибам хеликоптеро, да тибам мш, пичка ти матерна, сега најде да ми прчиш. Што сакав да кажам? Хеликоптеров ми еба мам, да.
Кога наредниот пат, следната година, ќе гледате Евровизија со вашите деца или внуци. Пак, вас, кој ве онади, вие сте возрастни, сами си знаете, не треба никој да ви каже, ја можам вака да кажам, кој сака нека ме слушне, кој сака нека не ме слушне, ја не сум ваш врховен авторитет, само што викаше Кили, еден мал обичен артист. Не е битно. Значи да знаете од следната година, кога ќе гледате Евровизија, пошто нема ништо да се смени, затоа што е светот премногу далеку отиден. На Захарова, тоест на Путин вчера и му реков, кога е рекол на Захарова ќе си го питам Куров за Евровизија, и кога му се јави, нели, Куров, тоест на мене, му реков, кога ќе дава изјава, слободно нека каже, она што јас го видов, ноќеска, може да прогласите дека тоа е еден вид, секоја година се случува, но на по песни нешто ги видов, вчера дека тоа е еден вид на почеток на погребот на Европа, како сакате наречете. Но, тоа е една друга приказна. За тоа, потоа, што сакав да ви кажам? Значи, кога со вашите внуци и деца, следната година пак ќе ги седнете да гледаат Евровизија, затоа што нема тамо ништо да се смени. Тоа е пропагандно гласило за ова што ви реков, за ширење на овие нехуманистички вредности, за да го десензибилизираат човекот, да го направат неосетлив на добро и зло, да го направат демон. Кога ќе седнете наредната година со вашите деца и внуци да гледате Евровизија, запамтете едни зборови, една од најмоćните мисли што ги кажал еден филозоф, кој што јас сум го читал многу на времето, потоа не ми беше толку голем предизвик, ми беа рецимо други филозофи, да кажеме, подоцна го читав, што знам, поише Кierkegaard и Шопенхауер сум го читал баш у тоа време, кога и овој што сакам сега да ви го цитирам. Хайдегер, Майдегер, и сега да не ги редам ова останативе, и посовремени што се овие социолози, филозофи на општеството, како Бодриар, Фуко, Лиотар и така натаму, еден Чомски подоцна. Значи, сега удирам у центарот. Кога ќе седнете да гледате следната година Евровизија со вашите деца и внуци, запамтете оваа мисла на Фридрих Ниче. Ако доволно долго гледаш во темнината, биди сигурен дека темнината ќе погледне во тебе. Пред да седите со вашите деца и внуци да гледате во темнината, да гледате во окото на ѓаволот, наречено Евровизија, не сакам да звучам као ние овој ТВ евангелисти да ве плашам, не сум тоа. Но, да знаете, кога со нив ќе седите и доволно долго ќе гледате во окото на ѓаволот, бидете сигурни дека ѓаволот ќе погледне во вас, поточно ќе погледне во вашите деца. И ќе ви ги земе пред да бидете свесни што се случило. Толку од Куров. До свидание.